Одржување на фер и демократски избори за време на престојните локални избори, посака министерот без ресор задолжен за комуникација и транспарентност и отчетност Роберт Поповски. Тој на пресконференција со отчет пред јавноста за работата на ресорното министерство во првите 100 дена влада. Според него, одлуката за забрана за користење државни ресурси за време на изборната кампања е една од поважните мерки. Оваа пресконференција се совпаѓа со почетокот на кампањата за локалните избори. На граѓаните на Република Македонија им пожелувам фер и демократски избори. Атмосферата во која сите ќе бидат слободни да изразат својата волја за избор на кандидат за лидер на општината во која живеат и од кој ќе очекуваат да ги реализира нивните интереси. На почетокот на ова обраќање ќе потсетам на активностите и мерките што ги донесе владата во изминативе 100 дена за да се обезбедат услови за фер избори со еднаква стартна позиција на сите партии што тргнуваат во изборниот процес, и за власта и за опозицијата. Една од првите мерки што беше донесена беше одлуката за стопирање на владиното рекламирање. Како дел од мерките што биле превземени во изминатите 100 дена, Поповски го истакна редовното објавување на дневниот ред и седниците на владата. Во секторот за комуникации во владата, како што информира, досега се ангажирани 33 лица со авторски договори.